Во првиот дневник на регионалната телевизија У2 ке гледате. Сојузот на стопански комори на Македонија и туристичката организација Златибор од Србија потпишаа меморандум за соработка. Интересот за грејење на пелети расте, вилат производителите. Новини од катастарот за геодетите, нотарите и извршителите. Пред новогодишна хуманитарна продажна изложба организирана од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид. Во дневников Линковски ќе се вклучиме од истата. Уште неколку дена неделат од новата година, а охриѓани веќе започнаа да ги украсуваат своите дворови. Одва во посета најде многу убаво украсен дом. Традиционално на градскиот плоштад и оваа година се одржува пред новогодишната програма во која учествуваат најмладите. Со низ активности одбележен патронот на основното училиште Кочо Рацин. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска, да ги погледнеме трите најдобри. Македонските туристи добија специјална понуда за зимување на Златибор. Потпишан меморандум на соработка помеѓу Сојузот на стопански комори и туристичката организација Златибор. Расте интересот за грејење на пелети. Над 10.000 луѓе во Европа жртви на тероризам. Останете на оваа фреквенција, дневникот започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Македонските туристи добија специјална понуда за зимување на Златибор, соседна Србија. Истата дел од соработката која туристичката организација Златибор ја има со Сојузот на стопански комори на Македонија. Според меморандумот за соработка што беше потпишан денеска, Сојузот на стопански комори на Македонија и туристичката организација Златибор од Србија понудите ќе важат за двете сезони, и за летната и за зимската, а ќе бидат промовирани во март 2017-та. Македонските туристи добија специјална понуда за зимување на Златибор, соседна Србија. Истата е дел од продлабочената соработка која туристичката организација Златибор ја има со Сојузот на стопански комори на Македонија. Според меморандумот за соработка што го потпишаа денеска Сојузот на стопански комори на Македонија и туристичката организација Златибор од Србија, понудите ќе важат за двете сезони, и за летната и за зимската, а ќе бидат промовирани во март 2017 година. Целта на меморандумот, како што беше речено, е да се зголими соработката помеѓу двете земји. Ова е резултат на неколкумесечен ангажман на Сојузот на стопански комори, во чии рамки направивме средби со амбасадорите на Република Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина и Албанија, и како резултат на тоа денеска го потпишувам овој меморандум, со што се надеваме да во наредниот период се зголеми обемот на влез и на излез на српски туристи во Македонија и обратно. Митковски додаде дека со реализацијата на активностите предвидени во меморандумот треба да се зголеми обемот на српските и македонските туристи во двете земји. Протоколот е само почеток на нашата соработка, истиот ќе ги унапреди односите кои веќе се добри, истакна Владимир Живановиќ, директор на туристичката организација Златибор. Писување тог протокола заправо представиќе ќемо сви македонски туристи одредени бенефите, попусти и погодности по кои могу да борави и да посете Златибор. Со потпишувањето на меморандумот ќе им ги представиме бенефитите поволностите по кои ќе може да престојуваат македонските туристи на Златибор. Ова е само една во низата на активности кои туристичката организација ги спроведува на пазарот во Македонија. Минатата година имавме значаен пораст на туристи. Тоа ни е поттик за поактивно присуство на вашиот пазар.
Според Живановиќ, минатата година бројот на македонските гости значително се зголемил, што е дополнителен стимул за уште поефикасно представување на овој пазар. Зголемувањето на бројот на македонски гости во туристичкиот центар Златибор е причина за оваа директна соработка, велат двете страни. Целта е што поголем број на туристи од Македонија да се рекреираат на Златибор и обратно, што повеќе туристи од соседна Србија да летуваат и зимуваат во македонските туристички центри. Инаку минатата година на Златибор одмарале околу 3000 македонски туристи. Златибор е еден од најатрактивните зимски туристички центри во Србија. Годишно привлекува околу 250.000 гости. Интересот за грејење на пелети расте, велат производителите. Во таа насока се и мерките на владата за намалување на стапката на ДДВ за пелети и за печки на пелети од 18 на 5%. Познавачите потенцираат дека бенефитите од грејење на пелети се огромни. Се повеќе граѓани ги користат пелетите како средство за грејење. Од ден на одохридските компании кои се занимаваат со изработка и продажба на котли и камини за грејење на пелети, велат дека расте заинтересираноста на граѓаните за овој вид на грејење. Луѓето веќе прашуваат, се заинтересирани, некои дури и купуваат, меѓутоа поголемиот број од нив чекаат да помине тој период после нова година за да купат такви производи. За зголемување на потрошувачката придонесе и намалувањето на стапката на ДДВ за пелети и за печки на пелети од 18 на 5%. Зголемувањето на потрошувачката на пелети на домашниот пазар е позитивен сигнал заради тоа што покажува дека мерките на владата на Република Македонија се во насока на стимулација на производи кои што придонесуваат за зголемување на еколошката свест, на зголемување на искористување на енергенсите, во овој случај на капацитетите кои што ги имаат пелетите. Бенефитите од користење на пелетите се огромни, велат познавачите. Освен што граѓаните ќе имаат финансиски заштеди, во голема мера ќе се одрази и на заштитата на животната средина. Пелетот како бенефит за користење, тоа е се користи во домакинствата за грејење, со тоа што за секој испуштен грам CO2 во природата ангажират против грам за во делот на хемискиот процес на фотосинтезата. Затоа тоа викаме дека е гориво кое што не ја загадува околината и доста допринесува за намалување на астматичните болести. Значајно е тоа што и јавното предпријатие Македонски шуми ќе се специализира и ќе започне со изградба на погони кои што ќе овозможат преработка на пелети на дел од она што се добива како отпадок во процесот на искористување и сечење на шумите, со што ќе се заокружи целокупниот систем во кој што ќе се стимулира загревањето на пелети. Катастарот ќе бара да се продолжи рокот за комплетирање на документите за легализација на дивоградбите, затоа што половина од предметите не се решени. Агенцијата за катастар на недвижности ја имплементираше функционалноста дополнување на документи во текот на спроведување на пријава за запишување промена, исправка на грешки во електронскиот катастар. Катастар ќе бара да се проложи рокот за комплетирање на документите за легализација на дивоградбите, затоа што истекува за 8 дена, речиси половина од предметите не се решени. И покрај тоа што роковите досега се проложуваат три пати, голем број граѓани се уште не ги комплетирале документите. Агенцијата за катастар и недвижности денеска промовираше и нова функционалност за нотарите, извршителите и за геодетските фирми, преку дополнување на документи по електронски пат. Оваа надградба овозможува професионалниот корисник по електронски пат да изврши дополнување на поднесените барања, вели директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпески. Кога професионалниот корисник направил техничка грешка при достава на предметот по електронски пат. Второ, кога професионалниот корисник направил технички грешки во исправите, односно документите кои се правен основ за промена во катастарот, например, технички грешки во договори, во пресуди, во наследни решенија и така натаму. Трето, кога професионалниот корисник направил технички грешки во описните податоци во геодетскиот елаборат, како и кога професионалниот корисник извршил недоволна уплата на надоместокот.
Новата функционалност на електронскиот шалтер функционира на начин што при решавање на предметот службеното лице од катастар е должно по електронски пат да го извести професионалниот корисник со точно наведување на техничките грешки во електронски поднесените барања. По приемот на електронското известување, професионалниот корисник е должен во рок од 24 часа по електронски пат да ги отстрани грешките на начин што ќе достави коригирани електронски документи, ќе изврши доплата на помалку платениот на доместок преку виртуелниот посттерминал на електронскиот шалтер. Новата функционалност очекуваме да овозможи намалување на сегашните 2-3% на одбиени предмети од катастарот, на под 1% одбиени предмети од страна на катастарот, намалување на трошоците на професионални корисници за поднесување на нови барања, како и зголемување на довербата и правната сигурност меѓу катастарот и професионалните корисници. Електронскиот шалтер за професионалните корисници е воведен во 2014 година. Преку него денеска се поврзани 732 професионални корисници, односно сите нотари, сите геодети, сите општини, извршители, проценители, како и сите државни институции кои што имаат потреба од податоците од катастарот. Од 2014 година заклучно до денес преку електронскиот шалтер вкупно се примени над 1,3 милиони предмети. Тешка сообраќајна незгода се случи кај селото Издеглавје. Во неа учествувале две патнички моторни возила. Во едното возило имало 4 патници, а во другото двајца. Со тешки телесни повреди се пренесени во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо. Повеќе информации за оваа сообраќајна незгода во вториот дневник на регионалната О2 телевизија. Продолжуваме со поведри теми. Новогодишна хуманитарна продажна изложба организирана од Обштинската организација Црвен крст од Охрид. Екипата на О2 телевизија веќе таму и ќе ни извести за тоа каков е одзивот на охриѓани за оваа хуманитарна акција. На линија треба да го имаме колегата Александар Златановски. Па, Александар, доколку се слушаме, повели со твоите информации. Студио, јас одлично ве слушам. Се наоѓаме во кафебар Ноа, каде што е во тек хуманитарната изложба организирана од Црвен крст. Мој соговорник е председател на Црвениот крст Сашо Точков. Неколку збора повеќе ќе ни каже токму Сашо. Добро вечер на сите гледачи на вашата телевизија. Можам да кажам дека ево во овој месец на хуманост, месец декември или весел декември, како што ние го нарековме, секоја година се обидуваме да дадеме некој поттик за хуманите охриѓани да дојдат и да бидат хумани, да даруваат. Месец на дарување, месец на радост, на веселба, сакаме тоа да го приуштиме и за сите оние деца од социјално загрозените семејства, деца без родители, деца од самохрани родители, и децата во згрижувачки семејства да и тие го почистуваат овој новогодишен амбиент. Затоа оваа година се обидовме да ги потикнеме на еден нов начин со оваа новогодишна хуманитарна продажна изложба на најразлични домашни ракотворби и креации новогодишни кои што беа изработени од волонтерите на Црвениот крст. Но морам да кажам дека волонтери од 5 годишна возраст до 85 годишна возраст направија навистина прекрасни украси, прекрасни производи кои еве овде гледаме во прекрасен амбиент со прекрасна музика и посетеност од голем број охриѓани се продаваат. Сите средства ќе бидат наменети за овие деца за кои што спомнав. Сакам да изразам благодарност до сите охриѓани, секако и до вас медиумите и сите оние кои што ги поддржуваат нашите активности. Морам да најавам дека овде не застануваме на во тек и се подготовките за предновогодишниот ручек за преку 150 социјално загрозени семејства кои што заедно со локалната самоуправа, со градоначалникот на Охрид, ќе го направиме кон крај на овој месец. Студио? Така, јас имам уште едно прашање до Александар, доколку е на линија, каков е одзивот на охријани и до кога ќе трае оваа акција, до кога можат да ја посетат охријани, доколку се слушаме? Така.
кога ќе трае оваа акција и како ќе одзивот? Одзивот е прекрасен денеска, значи многу сме задоволни од луѓето кои што дојде овде, кои што не посетија, ќе бидеме овде до 19 часот, но во текот на овој викенд на градскиот плоштад нашите волонтери исто така ќе имаат еден штанд на кој што ќе се продаваат овие производи и за онај настан кој што го организира Охрид Нјуз, зимската бајка во Охрид со прекрасни евергрини изведба на музички уметници од Охрид. Значи и тука ќе бидеме пред почетокот на тој настан. Студио? Така, ти благодарам, Александар. Ние продолжуваме со останатите информации. Уште неколку дена не делат од новата година, а охриѓани веќе започнаа да ги украсуваат своите дворови. Сите заинтересирани можат да аплицираат на конкурсот што го распиша Општина Охрид за најубаво украсен двор што ќе трае до 29 декември. Општина Охрид за новата 2017 година објави конкурс за најубаво украсен новогодишен двор или балкон. Пријавувањето на конкурсот ќе трае до 29 декември. Семејството Гигер од населбата Радојца Новичич неколку години наназад откако живее во Охрид го украсува семејниот двор за божикните и новогодишните празници. Мотивот на нашава семејна куќа, како што ја гледате, имаме место, така да, од Швајцарија, како што почнаме, со мало реквизити и секоја година, како си купуваме, така и си правиме рачно, изработуваме, значи, со сопругот, и сами ги правиме, и рачунаме каде ќе ги ставиме, што ги ставиме, и мотивот е, значи, љубовта кон Божич, прво католичкиот Божич, и љубовта кон Нова година. Семејството Гигер секоја година го надополнува семејниот двор и со нови украси и декорации. Значи, дел купуваме и од Охрид. Како што кажав, рачно изработените ствари, се цревата, значи, купени од Охрид, а има и некои други реквизити што се од Охрид, а исто така и од Швајцарија децата ни носат секоја година по нешто. Сопругот на Иванка Бруно е од Швајцарија. Тој вели дека и додека живееле во Швајцарија, секоја година украсувале за божикните и новогодишните празници. Ја во земјата, друго жете, ја за 24. И за Швајц, 24. Децембр, вие ноќтен иш. 24. Децембр, и еште ми јануар. Значи, таму е на 24. Децембр, Божич. И затоа украсуваме и тука, а тука е веќе Божич на 7 јануар, нова година на 31 децембар и тоа е иницијативата на која го правиме. Колку години ова веќе го украсувате во вашиот дом? Значи, тука во Охрид ова е петта година, а иначе во Швајцарија украсуваме се од 15 години. На назад, а овие 5 години што тука украсуваме, значи гледаме да се побогато и побогато направиме, да изработиме рачна изработка, да купиме нешто, да ја украсиме куќата колку што можеме, само на жалост на кровот нема шанса да се качиме и не може за наши години, значи тоа е тоа. Иванка Гигер ја доби првата награда за најубаво украсен новогодишен двор на јавниот конкурс кој го објави Општина Охрид во 2013 година. Минатата година семејството не се пријавило на конкурсот, но годинава, како што велат, аплицирале за изборот на најубаво украсен двор. Традиционално на градскиот плоштад и оваа година се одржува предновогодишната програма во која учествуваат најмладите. Денеска со своји точки се представија учениците од основното училиште Братство Единство, а вкусна храна подготвија учениците од Обштинското средно угостителско училиште Ванчо Питошески. Програмата започна оваа недела, ке трае се до 31 декември, во која се вклучени голем број ученици. Во рамките на предновогодишната програма денеска пред охриѓани се представија учениците од основното училиште Братство Единство. Најмладите задоволни и среќни што има можност да ги покажат своите квалитети пред насобраните граѓани. Ние бевме многу среќни бидејќи настапуваме на бина. Се подготвувавме три дена
Ние сме многу среќни, весели. Ние учиме во школото, во основно училиште, братство один. Ние си играме на новогодишни песнички, многу сме среќни, весели. Играме за новогодишна забава. Многу сум среќна за што настапувавме денеска на бината и многу сакам секоја година ја сакам да настапуваме со нашите ученици заедно на бината и многу ја сакам новата година. Дали учествуваше и ти во? Да. Се спремаше? Да. Како е чувството, дружењето? Многу убаво. И сакам секоја година да настапувам со моите другарчиња вака за нова година со новогодишни песнички. И учам во училиштето Братство Единство. Програмата се одржува на градскиот плоштад Свети Климент Охридски. Секој ден од 12 до 14 часот. Денес на сцена се дечињата од основното училиште Братство Единство, чиј представник сум јас. Задоволство е да се биде овде, што особено присутните имаат уникатна можност да слушнат дечиња како што ги исполнуваат своите точки на македонски, албански и турски јазик и сето тоа да звучи прекрасно. Се во чест на престојните празници, мислам дека присутните го ја имаат таа чест и задоволство да уживаат во подготовките на дечињата. Покрај програмата учениците од Обштинското средно угостителско училиште Ванчо Питошевски има отворено и посебен штанд на кој бесплатно делеа пецива и колачи кои сами ги подготвиле. Учениците приготвува колачи, пирошки, кифли за најмладите за предновогодишните празници и сега дојдовме да ги поделиме. Ние исто подготвиме пирошки, кифли, ванилици и разни други благи работи. Во изминатите денови со културно-уметничка програма настапија учениците од основното училиште Ванчо Николески од Лескоец, како и од основното училиште Свети Наум Охридски од Пештани. Утре ке настапат учениците од основното училиште Свети Климент Охридски, а програмата ќе се одржува секој ден до 31 декември во период од 12 до 14 часот. Суни за активности одбележан патронот на основното училиште Кочорацин. Учениците со различни презентации по сите предмети покажаа дека вредно учат и работат. На овој ден се представува целата работа на училишните секции, онака како што налага современата настава. Се спроведе успешна продажна акција на новогодишни честитки и украси, а собраните средства ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Основното училиште Кочорацин од Охрид го прослави својот патрон. Учениците одржаа бројни активности поврзани со нивниот патронен празник 22 декември, кога го празнуваат денот на раѓањето на големиот македонски поет Коста Солев Рацин. Посетителите имаа можност одблиску да се запознаат со креативноста на учениците под менторство на нивните наставници. Ние наставниците во соработка со нашите ученици подготвивме природна програма, меѓу кои има рецитал, литературно-музички рецитал со наслов «Поет бевте опеав, а сликарот ите наслика моја татковина». Во училиштето Кочорацин, во кое учат околу 300 ученици, е спроведена и успешна продажна акција. Учениците изработија различни видови декоративни украси, новогодишни честитки и други предмети со новогодишна тема. Таа се организира веќе од понеделникот, па продолжува и ќе продолжи понатака до самиот прослава на новата година, бидејќи самите изработки од учениците, кои што се продава на таа продажна акција, се на тема на нова година. Директорката Милеска напоменува дека собраните финансиски средства ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Нашата млада пливачка Надеж Василиј Топаловски во сабота ќе се надпреварува на меѓународниот надпревар во пливање кој ќе се одржи во Скопје.
Василине удамно учествуваше на надпревар во Ниш, Република Србија, каде во категорија од 100 метри слободно го освои третото место со време од 1.38.4, а во категорија од 50 метри го освои второто место со време од 39.2. Од 8 учесници кои се надпреваруваа на 100 метри, Васили беше најмладиот. Неговите родители гордо го поддржуваат ова младо момче, кое се надеваме дека во иднина ќе стане наредната пливачка гордост и успешно ќе го представува Охрид во светот. Охријани напредуваа на табелата во првата лига после победата над Вардар на домашен терен во седмата рунда од шампионатот. Со вториот триумф сезонава АВ Охрид бодовно се изедначи со Струмица и Пелистер и ја дели петата позиција на табелата. Охрид во дуелот на новите прволигаши славеше на домашен терен против Вардар со резултат 73-64. АВ Охрид имаше и пренос од 20 поени, но до крајот на средбата со Вардар требаше дополнително да се потаза да стигнат до планираните 2 бода. На дуелот во салата Билјанини извори, Вардар водеше со 2-0 и 4-1, па Охрид направи серија од 27-22 за огромен плюс од 20 разлика, 28-8. Првиот период заврши со 29-13, беше и 33-20 за АВА Охрид, па по серијата од 7-0, разликата беше и плюс 20, 40-20. И на полувремето охридскиот тим имаше сосема комотни 48-30, вардарци се заканија кога се доближаа и намалија на 61-56, намалија и на 65-60, но со тројка на 2 минути 32 секунди до крајот, охригани се одлепија на позитива од 8 разлика. Потоа кошаркарите на Вардар грешија и тоа често во нападот и домашните мирно го приведува мечот кон крајот. Клучните поени беа дело на Младенович, кој при скоро 68-62 со две слободни фрлања зголеми на недостижни 70-62. А откако се беше готово, малечкиот плеј на АВА Охрид буквално во последната секунда даде циркуски кош, свртен со грб кон кошот. А уште една одлична ол-раунд игра на АВА Охрид прикажа Василевич, кој си подели по 22 поени, но исто толку и скокови. Двојно повеќе во однос на Младеновиќ и Ѓоргиевиќ, а доброто издание на првите пет во охридскиот тим го комплетираа Доневски и Михајловски со по 10 реализирани поени. Карлов даде 16, Митев уште 10 поени за младиот тим на Вардар, за кого ова е 7-ми пораз поред во најсилната конкуренција. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне.